Среда, 8 октомври, кратки вести во 12 часот на Супер Радио. Во тек е пријавувањето за бесплатна вакцинација против сезонски грип за повозрасните лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствени работници, бремени жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години. Заинтересираните може да се пријават електронски на порталот вакцинација.мк со пополнување на пријавата или преку својот матичен лекар. Од Охридскиот центар за јавно здравје за Супер Радио велат дека сѐ уште не знаат колку дози ќе добијат, со оглед на тоа што вакцината треба да ги помине задолжителните анализи, а имаат најави дека со имунизација ќе се започне во втората половина на месецов. Додаваат дека граѓани веќе се информираат кај нив и си закажуваат термин. Фотографии од Балканскиот рис од утре до 21 октомври ќе бидат изложени во Културниот центар Култ во Охрид, како дел од патувачката изложба. Како критично загрозен подвид кој живее само во регионот на Западен Балкан со помалку од 50 возрасни единки во природата, изложбата сведочи за значењето на балканскиот рис, истакнувајќи ја итноста да му се овозможи опстанок. Повеќето од изложените слики се направени со помош на фотозамки како најкористен метод за теренско истражување на притаени диви животни. Охридските боксери Наум и Христијан Стојановски од клубот Алексо Огненовски заминуваат на подготовки во Златибор за претстојното Балканско првенство. Направени им се сите потребни тестови и се подготвени за тренажниот процес. Балканското првенство ќе се одржува од 14 до 19 октомври во Културно-спортскиот центар Пале во Босна и Херцеговина. Времето денес променливо облачно со повремени сончеви периоди, дува слаб до умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 13 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ, технички реализатор Реџеп Селман.